Синоќа пред Основното јавно обвинителство во Битола се одржа протест насловен Правда за Јана, на кој беше изразен револт од одлуката на обвинителството дека во конкретниот случај нема основ за натамошно јавно обвинителско постапување. Е, нашата парола е сите сме Јана. Значи ова повеќе да не се повтори. Тука се собравме да дадеме револт, да го искажеме нашиот револт против срамната одлука на обвинителството дека немало лекарска грешка, дека Јана, ние не сме доктори, меѓутоа изјавата на родителите е многу релевантна. Поднесуваме барање за детална, значи од обдукцијата. Тоа се вика секционен протокол, детално да му го дадат на родителите и на адвокатот, за да се види орган по орган од што фактички боледувала Јана. На протестот присутни беа и мајката и таткото на Јана, Кристина и Стојче Христовски, кои раскажа за се она што го поминале и на денот кога Јана почна, но и пото исчекувајќи правда за нивната ќерка, а не како што велат срамна одлука. Ништо ново, ова за нас беше сосем очекувано, ние кажавме што после смртта на Јана што другиот ден дека ова го очекуваме, дека со обдукцијскиот наут нема ништо да се утврди. Дека се ќе биде прикриено на местено, овде се е поврзано цел синџир од доктори, обвинители до суди. Очекувавме да го отврли обвинителството. Предметот, да. Меѓутоа не толку брзо, пошто и ние како штетени имаме право значи, на некои барања и други докази. Изненадени сме општо од обвинителството дека за толку краток период го отврли. Одма после нашата изјава другиот ден обвинителката да го отфрлува барањето. Мислам воопшто цел предмет на Јана. Имаше, а ја дека и компјутер ќе се вештачи во детско. Затоа што и како ќе прават понатаму, рекоа дека ќе се консултираат со нивниот адвокат. Ќе се консултираме со адвокатот, ќе видиме како. Ова држава знаеме колку е сато. И ќе видиме, може од тука куферчето и да не нема. Од тоа држава. Тоа е најсигурно решение и така ќе биде. Тоа оде и затоа да не се чуди, затоа ти бега, младито ти бега. Тоа е систем. Како што веќе објавивме, од обвинителството рекоа дека согласно вештиот наот, утврдено е дека постапките на сите здравствени работници кои биле вклучени во лекувањето, биле во согласно со сите правила и начела на медицината. Имајќи го предвид ваквото вештачење, кое беше засновано на целокупната медицинска документација, здравствената историја на починатата и наодот од обдукцијата, како и исказите на испитаните здравствени работници и на родителите. Обвинителството достави известување до семејството дека во конкретниот случај нема основ за натамошно јавно обвинителско постапување.